Конечно, после 9 години изградба, денеска свечено беше пуштен во употреба експресниот пат Фариш-Дреново, во должина од 10,2 километри. Инвестицијата изнесува 45 милиони евра, средства обезбедени од Европската банка за обнова и развој. Овој пат започна да се гради во 2016. Неговото значење е огромно со оглед на тоа дека ова е единствениот пат кој, освен ако се оди преку Скопје, ја спојува Источна со Западна Македонија. Сега времетраењето на патувањето од Прилеп до Скопје би требало да биде некаде околу 1 час и 20-тина минути. Дојде време кога државата не е банкомат за моќници, туку мотор на развојот. Дојде време кога проектите не се рекламираат на хартија, туку се градат на терен. Дојде време кога парите од граѓаните се враќаат назад кај граѓаните преку проекти, патишта, училишта, фабрики. Пред неколку месеци беше пуштена во употреба делницата Градско Дреново, во должина од 15,5 километри, вредна 37,5 милиони евра, пари обезбедени од ИПА фондовите и буџетот на државата. Со ова се изградија двата дела од предвидениот експресен пат Прилеп Градско. Гледано како подвиг, после автопатот Охрид Кичево, ова е дефинитивно најсложениот подвиг кој што беше за решавање. Тунелите позади нас и планината позади нив беа навистина голем предизвик. Буквално планина се помести за да се изгради овој експресен пат и да е безбеден, што е многу значајно. Патот е од огромно значење за поврзување на тиквешијата со цела Пелагонија. Бидејќи со изградбата на овој пат ќе се зголеми развојот на овој регион, ќе се зголеми туризмот, земјоделието, а според мене мислам дека ќе се намали и иселувањето од овој регион. Беше најавено и тоа дека наскоро ќе се започне со постапка за изградба на трета лента на Плетвар во делот каде што ја нема, од каменоломот до селото Беловодица. За Сител, Дарко Штарговски.